На 13 октомври 2012 година на терените на хотел Белви беше организирана ЦАЦИП изложба на сите кучешки раси од светот, а дел од тоа големо семејство секако е и македонското овчарско куче Караман. На изложбата беа изложени 4 карамани. Горостасниот циго на Ивица Здравковски, секогаш трпелив и достоинствен. Видра на Станимир Ѓуревски, вистинска видра, разиграна и неуморна. Младиот перспективен мажјак Гаро на Пепи Дамјановски верно го следеше секој чекор на својот стопан. Силниот Мечо на Душко Мандаровски беше премногу силен дури за спортистот Дуле. И ваков звер може да се води само со силен синџир, за да бидат безбедни сите кои попреку би го погледнале Дуле. За оценувањето на караманите беше одреден меѓународниот кинолошки судија Миле Алексовски, на кого му асистираше врвниот кинолог Илија Каров. Се внимаваше на секој детај, на секој пропис запишан во стандардот на расата, на секоја нивна вредност и недостаток. После исцрпните проценки, судијата Миле Алексовски ја прогласи Видра за првак на раса, а затоа што беше единствената дама, сите кавалерски се сложија со неговата проценка. Караманката Видра на Станимир Ѓуревски победнички позираше и гордо се перчеше по што беше воведена во главниот ринг пред меѓународните судии. Професионално презентирана од Денис Селин, представуваше вистинска атракција и предизвика интерес за оваа стара македонска раса меѓу странските излагачи кои беа присутни на изложбата.
потоа следуваше фотографија за историјата на македонската кинолошка историја. Председателот на Кинолошкиот сојуз на Македонија, Панче Дамески, генералниот секретар Габриел Стидел, председателот на Кинолошкиот клуб Македонско овчарско куче Караман, Владко Костовски и меѓународниот кинолошки судија Никола Ангелковски се фотографираа со победничката видра. Полека, но сигурно, македонските карамани ги заземаа своите заслужени места во изложбените рингови на кинолошките манифестации. Засега во Македонија, но наскоро и во светот.